Почитувани, добар ден и добре ни дојдовте во програмата Радио што се гледа. Овој пат ќе направиме еден разговор кој што верувам дека земјоделците ќе се заинтересираат, особено поледелците, заради тоа што ќе стане збор за одредени препарати, одредени елементи кои што е полезно да се користат во подобрување на својствата на почвата, а ќе разговараме со веќе препознатливиот соговорник кој што го имаме неколку пати изминатиот период. Тоа е Ели Ристеска, агроном, со повеќе децениско искуство, особено во областа на агрофармацијата и е препознатлива по инвентивноста да донесе нови препарати кои што ќе бидат од голема полза за земјоделците. Ви посакувам добре дојдена, Ели Ристеска. Благодарам на поканата. Сакам да ги едуцирам земјоделците дека веќе не само е серата, туку пристигнува и ново џубриво, кое е 8 години на светско ниво и е доста добро за почвата. Она што е интересно да напоменеме дека земјоделската аптека в Италија, во Прилеп, од минатата година започна со пробна продажба на есерата, но годинава веќе на големо земјоделците од Прилепскиот дел на Пелагонија од вашата земјоделска аптека набавуваа есира, која што навистина доби многу пофални зборови од страна на земјоделците, а се користеше во многу сегменти од земјоделието, градинарство, тутунопроизводство и сите останати, овоштарство и така натаму. Оно што би сакала сега да проговориме е за новиот препарат, а тоа е Евел, кој што доаѓа од истата палета на производи есера. Евелот содржи зеолит и леонардит. Ќе ни кажете што значи тоа, поедноставно да слушнат земјоделците зошто е полезно да се користат овие два елементи. Вака, сега како што есерата го содржеше зеолитот, сега евелот е подобрувач на почвата кој е од два елементи, зеолит и леонардит. Леонардитот е органски лигнит со високо достапна хумусна киселина, кој што е прилагоден на почвата за да ја подобри pH вредноста, да даде подобар принос во текот на вегетацијата, подобар развој. Зеолитот исто така спречува доста појави како што се габични инфекции пред се, значи тој како што е како кристал се останува во почвата и му ствара бариера на габичните инфекции, што не може значи да ја нападнат културата. Исто така и на инсектите, што е многу битно, има таква миризба што самите инсекти бегаат. Значи зеолитот ги има во себе, ги користи калиум, калциум, фосфор, железо, сите потребни елементи што и се потребни на почвата. Исто така хумус, амино и фулвокиселини. Препаратот има и амино и фулвокиселини, односно џубривото, што и се потребни на почвата на органско ниво да си ги земи. Тој е добијан од карпи кои се во близина на вулкани и имаат лековити својства. Значи, ова џубриво е 8 години на светско ниво, за прв пат кај нас во Македонија, што ќе ги замени сите минерални џубрива и ќе ја освежи почвата, ќе ја освежи и ќе го освежи воздухот, не е канцероген. Значи ќе почнеме да произведуваме работи кои што нема да бидат канцерогени, туку ќе бидат многу подобри за човековото здравје. Зеолитот иначе се користи, добро ни е познато кај луѓе од многу тешки и опасни болести како што е канцерот, за прочистување на прочистување на крвта, за многу работи, а исто така и за растението. Значи растението е жива материја што треба да се одржува, то не знае да ни каже што го боли, али треба да ние да го одржиме како што треба, од сето тоа што ќе го создадеме, ние си го несуваме во организмот и треба да водиме сметка на здравјето. Тоа е најосновно. Да.
Рековме дека евелот е мултинаменски, зошто? Заради тоа што ги подобрува својствата на почвата, но исто така влијае и за заштита на растението. Да, и без евел нема да може никој земјоделец. Ние не работиме, значи, со кампањи, ние не работиме, значи, не ги форсираме препаратите, туку ние работиме со реалност и со вистина и со искусни земјоделци и со препарати кои што се познати на светско ниво. Турција е нашиот партнер на доверба, што за прв пат годинава, еве и лани се внесуваат стварно, значи, квалитет, а не квантитет. Напоменавте дека овој препарат и останатите од палетата на есера се користат и во Африка, во Турција веќе повеќе години се користат. Па да, дали тоа цела значи Етиопија, цела Анадолија е со овие препарати. Замислете таму како што е сушна година, како што се сиромашни почвите. Има доста добар принос, а ние имаме благодет од Бога кој не можеме да си го сочуваме и не знаеме како. Значи, научени сме со тарани, научени сме со препарати кои што сни ги користели, и тие навики не можеме да ги одвикнеме и затоа не можеме да создадеме добар принос. Веќе и се што ќе пробаме се тоа е како трат, не домат, не пиперка. Се, значи, буквално. Ради тоа што исто како човековите навики, кои ќе создадиш нездрави човекови навики, значи онма ти се вуваат болести, холестерол, па срцеви заболувања, па не дај Боже и канцерогени заболување, тоа е нездрав живот, начин на живот. Исто и со растението, ние нездраво го одржуваме и нездраво се храниме. И тоа е бумеранг. Значи не е случајно здравјето доаѓа преку храната. Да. Во случајот тоа е 100%. Иначе да се задржиме на евело, зошто кажав дека не може сите земјоделци, значи, стварно ќе се пренасочат и ќе бидат преблагодарни и препородени од овој препарат. Од ова џубриво, ова ќе ги замени сите минерални џубрива, заради тоа што толку ќе ја обнови почвата, поготово за сиромашните почви, како што е кај нас, кај во Дебрештај, тој регион. Значи, почвата нема, значи, да има таква почва, туку кога ќе почне да го користат ова џубриво, толку ќе му дојде почвата поровка, похумусна, побогата, значи со текот на времето, со текот на годините, значи ќе си ја вратат почвата, сами нема да си ја познат. Значи толкава толку придобивка ќе има и мислам дека треба да сами човечкиот фактор е тој број 1 што сам си ги уништува, значи, и почви и принос и се. Значи да одиме на здрав живот, здрава исхрана и здраво одгледување на културите. Она што би сакала да запрашаме во однос на начинот на користење, рековте дека тоа е кристална прихрана, односно кристали се во прашање, како се нанесува и како би се користело и од кога би се започнало со такво нешто, дали има период во годината кога се препорачува да се користи и на каков начин? Значи, вака, тие се кристални во биодостапна форма, во течност, значи. Сега тие се на есенска и пролетна, значи, сејдба. И на есен сега и на пролет. Значи, да се избегнат минералните џубрива, да се избегне тараната, значи, ова е доволно, значи, што треба да се користи и палетата на есера. Друго ништо не ви треба. Сето, значи, да одиме на течно и органско. Така ќе оди напредното земјоделство, ако сакате, значи, стварно да си ја сочуваме и земјата и да бидиме број 1 во светот. Оти ние имаме благодет од Бога, значи нашата земја е родна земја. Нашето поднебје е дар од Бога, што многу, значи, посакуваат да го имаат и да работат на нашето на поднебје како ние што го имаме. Затоа евелот и есерата мислам дека ќе бидат од голема корист и многу ќе допринесат во
земјоделието. Значи тие се врз база евелот е врз база на калиум, калциум, значи врши калцификација, врши забрана, значи на габични инфекции, бариера ствара, значи не може културата толку да заболува. Значи се враќаме во времето на бабите и дедовците кога не ставале толку препарати. Значи да ги направиме почвите како што да ги изништиме од тие хемикалии, да ги подобриме, пеха вредноста да му ја подобриме, инсектите да створиме бариера на инсектите, значи да не го напаѓаат растението, вегетацијата добро да се развива и да одиме строго на органско производство. Има едно прашање, јас предлагам Николче да го прочита прашањето во вид на коментар од страна на нашите гледачи и слушатели. Да, прашањето е Билјана Антоска Стојанов го поставува каде е произведено ова ѓубриво. Ова ѓубриво е произведено во Турција од природните благодети на Турција, каде што имало вулкани, од вулканските карпи, значи иситнето во биодостапна форма, за да може подобро да навлези во почвата и одиме на органско производство. Значи врз база на леонардит и зеолит. Нешто, значи врв. 8 години на светско ниво. Ние ќе бидеме лидер во светот. За прв пат, значи, во Македонија го има, а во Пелагонискиот дел, во Прилепскиот дел од Пелагонија го има во земјоделската аптека в Италија. Да. Рековме сега да се вратиме на каков начин се нанесува. Дали треба веднаш по нанесувањето на ова ѓубриво, на оваа прихрана, треба да се наводни земјиштето или на каков начин тоа се прави? Значи подобро е земјиштето да не биде наводнато ради тоа што кога ќе се нанеси ова ѓубриво, подобро значи навлегува во земјата. Секој препарат доколку не е наводнето, значи кога ќе се третира, подобро е на ненаводнета почва да се истретира ради тоа што подобро навлегува и поубаво се задржува и повеќе ги имаш придобивките од препаратот и излегува препаратот, значи квалитетот на препаратот како што треба. Во случајов, бидејќи рековме дека за прв пат доаѓа евел годинава, ова би било на некој начин подготовка на земјиштето, на земјоделците, поледелците кои што веќе ќе засејуваат од есен, зборуваме за есенски посеви. За седба, поготово за житните култури. Значи најдоброто ѓубриво за житни култури, поготово на сиромашни почви, без евел не може да почне да работа. Значи, ќе го пробаат, ќе видат, значи, дека квалитетот не е, значи, случајност, исто како со есерата, значи, стварно, сите што пробаја, сите, значи, си ги видеа благодетите од есерата и ова ѓубриво е исто како и есерата. И после понатаки си почнуваат со палетата на есера и, значи, по програма, по се што треба, значи тука сме ние за совети, за препарати. Нашата аптека располага, значи, со доста голем број на препарати, на производи. Многу е битно и стручноста, значи како да се примени, што да се примени, делиме совети. И секогаш сме со земјоделците и досега, значи, земјоделците, мислам, јас сум горда на тоа што ми се преблагодарни и од цела Македонија веќе во дено може имам над 50 повици. Значи телефонот дури некогаш, значи го исклучувам ради тоа што малку да се напијам и ја кафенце. Така е. Јас оно што би запрашала е за есерата. Рековте дека има навистина голем број на луѓе кои што се задоволни, пробале и веќе ја стекнале. Се разликува веќе тутуно со есерата, значи самите земјоделци, значи искуствата ги споделија. Навистина е тоа што го кажував, излезе на површина. Тутунот, значи, нива до нива, тој што не испрска со есера е многу подруг за разлика од тој што не испрска со есера. Сега, значи, квалитетот онма се гледа, тутунот е поцврст,
кореновиот систем му е подруг, имаат поголем страх во тежина, значи едно бале тежи 4,5 до 5 килограми и плюс е во квалитет. Добро че се плати, значи квалитетот секогаш значи се плаќа. Баш иранските монополи ми се јавија, мислам од монополите ми се јавија пошто иранските кога шетале, баш прашувале и се заинтересирале за џубривото, ради тоа што вика ваков тутун, значи што испрска со есера немаме, значи досега видено и не интересира што и како. Значи стварно е квалитет и верувам дека и на крајот исходот ќе биде добар. Зошто е пожелно да се користат вакви органски џубрива, еве за тутунот, бидејќи е индустријско растение и не е храна, зошто е пожелно да се користат органски џубрива наспроти вештачките џубрива? Наспроти хемија. Вака сега, органските џубрива се знае дека подобро значи ствара, подобар квалитет, а и друго го заштитуваат и самиот човек од канцерогени заболувања и други заболувања. Воздухот е подруг, значи средината ни е поисчистена, али тоа се знае дека органското подобро значи влијае на тутунот ради тоа што и органско и почвата, микроорганизмите, има микроорганизми во почвата кои што се задолжени да создаваат органска материја. Сега, тоа џубриво ги поттикнува тие микроорганизми уште повеќе да создаваат органска материја. Овие другиве џубрива што се врз база на хемија ги уништуваат тие микроорганизми, почвата станува слаба, неквалитетна, значи и тоа што е порано значи во времето значи на нашите баби и дедовци, значи не се ставало толку препарати ради тоа што почвите биле хумусни, а сето тоа значи што го прима растението е органско. Сега, значи, се трудиме да вратиме органското и органскиот начин и здравиот начин на живење и на произведување. Значи, ова би било да се исчисти почвата од вештачки препарати и хемија и да се надополни со она што и треба, практично, тој природен синџир на микроорганизми, вода, заштита на растенијата, да се врати на пред неколку децении, како што и сама рековте, за природен циклус на обновување на природата, заради тоа што ние навистина луѓето направивме многу грешки, а сега треба да ги исправаме. Така. Еве и вие сте еден пример од целата ситуација, вашата бавчичка, значи буквално немаше ништо ставено. Сето беше органско и си ги почитувавте советите од наша страна и стварно значи беше се излезе како што треба. Можам да потврдам и благодарам за советите кои што ми ги дадовте, бидејќи навистина она што се јаде, храната, па и рековме, и тутунот не се јаде, но сепак ако се фрла нешто што е вештачко и хемија, секаква, дури и непотребно, тогаш само може штета да му направи на растението. Со самото берење, значи се навенуваш, го вдишуваш сето тоа, значи во директен допир си. Јасно. Да кажеме во однос на економичноста на користењето на овие органски препарати, колкава ќе биде цената, колку ќе бидете достапни да можете да ги обслужите земјоделците со новиот ЕВЛ? Вака сега, џубривото стасува на крајот на септември, можам само да кажам дека секој земјоделец 30% заштедува, че има заштеда од економска гледна точка. Во која смисла тоа значи дека нема да има потреба од користење на други препарати, а воедно исто така и заштитни средства. Ќе биде од џубривата, а и 30% има придобивка, значи од економска гледна точка, а 70% принос од страна на тоа што го произведува. Кога би можело да се користи препаратот ЕВЛ, ако зборуваме за есенската сеидба? Во смисла на тоа периодот се подготвуваат нивите, дали во време на подготовка на нивите е потребно да се испрска ЕВЛ? Исто како што се користе минералните џубрива, значи исто како сите џубрива што се користи. Значи во истиот период, истата подготовка, истото се, само придобивките се многу подруги. Дали во текот на сезоната се користи еднаш или па се користи неколку пати за време на
на растење на есенските посеви или пак се користи само пред засејувањето, а потоа нема потреба да се прска со евел? Значи, евело се користи, значи, есенска, на есен и на пролет. Сега некој, ако мислам, ти посиромашните почви, подобро е и на есен и на пролет, значи, тоа да го изведат, а другиве почви, значи, нормално на пролет, кој ќе почне пред сеидба, кој ќе почне подготовката, да си се припрема, значи, со џубривото. После одиме со друга, значи, палета со есерат. Потоа веќе во зависност од потребата на почвата и на растението што му треба. Во зависност од потребата на почвата и на растението, значи тоа така си се користи во текот на вегетацијата. Вие сте долго време во соработка со фирмата која што ги нуди есерата и евелот. Какви се од страна нивна сите тие забелешки кои што ги имаат, зборувам сега за турскиот партнер во Македонија? Тешко ли се прифаќаат овие новитети кои што стигнуваат во Македонија од Турција или пак земјоделците стекнуваат лесно доверба кога ќе видат дека навистина она што им го кажувате како придобивка веќе се гледа и на терен? Начинот на увезување е лесен, но да го пласираш на пазарот, нешто, значи, што не е досега пробано, изгледа тешко, но за мене тоа не беше тешко и ми представуваше чест, паради тоа што јас знаев и сигурна сум дека, значи, препаратите се број 1 на светско ниво, а и фирмата која ги произведува препаратите е една од најдобрите фирми во светот, а и луѓето, значи, од страна на Турција, значи, немам зборови, се доста, значи, едуцирани, со големо искуство, ненадминливи. Затоа и вакви препарати произведуваат. Дали и во други земји на Балканот се користи овој препарат? Да, ова се користи во светот, само кај нас, значи, ние Македонија, значи, секогаш последни оставаме за се. Ели Ристевска, јас ти благодарам за разговорот. Ние остануваме во тек и повторно ќе ги подсетиме земјоделците на се она што има земјоделската аптека в Италија, особено во делот на органското производство, помошта кон земјоделците за да се подготват еве за есенската сеидба, сега повеќе станува збор, но и за тутунопроизводството, затоа што тутунопроизводството има целогодишна активност, исто така и за градинарството. Во секој случај, сите оние кои што се заинтересирани за информациите околу оваа палета на производи есера, а особено за препаратот Евел, ќе можат да прочитаат и на нашата Facebook страна и на нашиот портал radiopela.mk. Благодарам за твоето гостување и твоите совети секогаш се добре дојдени. Ви благодарам и на вас.